две сонца в Солун, град голем. Грејнале, греале и ми чудо сториле. Темна магла прснале, ноќта ден направиле. Смртта в живот створиле, славна Македонија и по цела Славија. В Чешу и Моравија, Полша и Панонија, в Хрватско и Србија, в Богданско и Влахија и в Матушка Русија. Биле две сонца, туку му биле два брати, двата умни, учени, двата содарби големи. Јеве и светла, светлозрачниот спомен на нашите преблажни отци Кирил и Методија, нови апостоли и учители на сите земји, кои што греа на земјата како сонце, со вистинска вера и убавина, осветлувајќи го сиот свет. И потекоја сладкозрачни букви од срцето на Кирила. Потекоја 38 животворни букви, кои ги нареди како спасители пред безбројниот народ кој што лежеше во мракот на незнаење. Таа голема блажена душа на славенскиот народ, под славата светна светлина е заслужна за превод на Библијата од грчки на славенски јазик. На неговата рака се раскривија преводи и на многу свети книги и канони и како птици се разлетаа на славенскиот народ. И во црквите се проспори на словенски, и од книгите се прочитаа не грчки, ами словенски букви. Од устните потече блажена реч, реч која го спаси од темнина страдалниот словенски народ. Солунските два братија, азбука створиле, книги изнапишале и славјански народи наука научиле. Од погибел спасиле, силен дах им дахнале, уган им распалиле, нивни гради јуначки да се борат со душмани, за славјанска рода, за свој дом и слобода. Неверне ли дошли од Бога подеднак во душите? Па сонцето не грее ли исто така да сите? Зарем не дишеме воздух сите подеднак? И тогаш, но и сега, нема место што не е осветлено од Кириловите стапки и ниедна итрина не се сокрила од неговата блажена душа. Од и на сите народи, скриените тајни во формите на зборовите им ги откри. Разумно, толкувајќи со писмо и со поука. Блажени да се богодвижните Методиеви прсти, што ја пишува и преведува за многумина сокриената богоразумна тајна. Аделис, меѓу сенките на фреските во манастирите, пред иконата на Кирила и Методија, деноноќно блеска плама, а нам, во душите, ни гори таа неугаслива светја, која еднаш запалена од велелепните умови на благодатните браќа Кирил и Методија, ќе гори за нам. Затоа, блажена да биде вашата уста, од која се источи сладост. Блажен да е вашиот многогласен јазик, од кој му огреа на мојот народ светлина и го разгони мракот на гневот. Блажени да се вашите златозрачни очи, кои го одзедала неразумното слепило од нашите очи и ни огреа богоразумна светлина. Блажени да се вашите пречесни раце, од нив му слезе на мојот народ богоразумен облак и ги напои со божествена роза. Нашите срца изгорени од сушата на гневот. Важни да се вашите прсти. Тие му ја напише на мојот народ слободата од греовното иго. Важно да е вашата златозрачна утроба, од која му стече на мојот народ животворна вода. Важни да се вашите свети нозе, со кои го обиколивте како сонце си од свет, и вашите стапала, кои ги упатија нашите заблудени нозе на прав пат. И блажена да е вашата пресвета душа, што излекува нашата душа од струпјето на гневот и всади разум во нашите срца со духовни зборови. Денес и секој ден ние цврсто чекориме по вашите ставки, славејќи го вашето име. Името што го восвалија вашите ученици, вашите следбеници. Ги славиме вашите имиња што се на запирлива вода и неугаслив пламен за нашите души. Вечна слава ви благодариме за светлината што ни ја даривте.